Сите истражувања покажуваат дека стилот на живот, затворен простор, седење позади компјутери, така на така, едноставно не доведува во тоа да имаме дефицити на витамин D и поготово во зимскиот период. Ако станува збор за мали деца, дискутираме за целата година. Ние треба да суплементираме. Дефинитивно треба да суплементираме витамин D. Дискутираме генерално за 400 интернационални единици или тоа са околу 10 микрограми витамин D, кој што се онака еден дневен минимум. Во спротивно мора да внесуваме доста прецеживотинска исхрана. Немаме друг начин да внесеме D3 и тоа не било што, туку одредени риби, преце. Сини риби, морски. Па да, точно така, сини морски риби, сардини, скуши, харинга и така и натака. И што најмалку ги конзумираме всушност. Па, можам да тврдам дека и да ги конзумираме добар дел во смрзната состојба, нас ни требаат во свежа состојба, едноставно ги немаме на располагање или малку ги имаме, а нас ни требаат два пати неделно да ги конзумираме, па се видете кој ги остварува просеците тука. Тие се важни за омега-3, меѓу другото, масните киселини, кои што исто така се имаат своје влијание за имунитетот. Можеме да ги внесеме делумно и преку млекото, поготоа се збогатуваат доста млечните производи во тренте со витамин D. Може би и некоја масно месо и така натака, меѓутоа нема штета, значи таква една доза од 400 интернационални единици да одиме, а ако зборуваме за активна инфекција, они комфорно одат до 2000 до 4000 интернационални единици, или ако има дефиниран дефицит, значи ако измериме по испитување дека навистина имаме недостаток на витамин D.